Ok, desde que tu queimame Samsung Galaxy S5, košto sega ќе го пробаме дали е водоотпорен. За сите оние кои што се уште се двоумат, дали е или не, сега ќе го провериме, па ќе видиме што ќе се деси. Тука имаме водиче. Го ставаме под вода. Сега за сега свети. Ќе го ставиме некое време. Јас мислам дека тестот е поминат и можеме да правиме селфи под вода.